На 24 и 25 мај во Центарот за култура Бели мугри во Кочани, со Недела на балканскиот филм започнува првиот фестивал на европски филмови во градовите низ Македонија, Festival on Wheels 2014. Стартот на фестивалот ќе биде токму во Центарот за култура Бели мугри, каде ќе се прикажат филмови од балканската кинематографија. Во сабота и недела, со почеток од 12 часот, фестивалот ќе започне со прикажување на детско матине, анимиран филм Големата мечка. Во 16 часот продолжува филмската работилница под името Основи на филмскиот јазик за почетници. Во 18 часот ќе се прикажат филмовите Доместик од Романија и Кецови од Бугарија. А 20 часот е наменет за Илузија од Грција и турскиот филм Вкусот на песокот. Овој фестивал има за цел да го поттикне интересот за европски филмови и да го зголеми бројот на дистрибуирани филмови од европската кинематографија, со што ќе се подигне свеста кај македонските гледачи за овој дел од филмската продукција. Со распространување на овој фестивал низ повеќето градови, дополнително ќе се зголеми интересот за посета на кината кои се отворени во домовите на култура во градовите низ Македонија.